За една година по различни основи, Штипскиот народен театар од 55 е сведен на само 39 вработени, изјавија денес на пресконференција по повод Светскиот ден на театарот. По последните 5 години спаднавме од 50 и нешто вработени 55 на 39, така да 32. Може... 9. Значи можете да замислите колку бргу се одлеваат сите тие кадри кои што нормално оставаат голема празнина и тоа мора некако да се пополни. Оваа година состојбата во театарот дополнително ќе се влоши, бидејќи 6 лица од кои 2 актери ќе заминат во пензија, па вкупно ќе останат само 33 вработени. Поаѓајќи од тоа, постојано разговараме како сега ќе поминеме во периодот, ние имаме некаде околу 6 пензионирања оваа година. И јас како директор барам и разговараме како со заминувањето на пензија да се надополнуваат тие места. Тоа не се нови вработување, него тоа се да може да се пополнат местата вителни кои што ни се потребни.